Иако ги мачи невработеноста и се без денар в џеп, младите не сакаат јавно да зборуваат за проблемите кои секојдневно ги тиштат. Проблемите со кои се соочуваат младите? Соочуваат младите. Не, не, фала. Проблемите со кои се соочуваат младите? Статистиката покажува дека над половина од младите Македонци не работат, иако тоа значи дека имаат многу слободно време, нивната активност е на нула. Не се вклучуваат во невладините организации, ниту пак сакаат да помагаат во организациите кои нудат волонтерска работа. Но според истражувањата на Коалицијата на младински организации Сега, младите сепак сакаат да учат. Младите сакаат да се запишат на државните факултети во Република Македонија, иако сметаат дека имаат повеќе права и слободи на приватните факултети. Но она што му треба на младите е да се синхронизира системот во делот на соработка помеѓу факултетите и бизнис секторот, за да се обезбеди пракса за нив. Алкохолот, дрогата, па дури и игрите на среќа се проблем со кој често се соочуваат младите. Релевантни податоци кои што говорат дека младите во делот своето време кое што го искористуваат освен пред компјутер, во кафана или пак гледање телевизија, останатиот дел од времето тогаш или пијат, или пушат, или играат хазардни игри. За да им се помогне да ги надминат ситуациите за кои мислат дека се нерешливи, Агенцијата за млади и спорт планира да донесе закон за млади. Како показател ќе ги земат истражувањата кои ги направила невладината Сега.